Окей, поред. Значи, движење во сите 8 дирекции. Што мислам во 8 дирекции? Лево, десно, напред, назад и сите дијагонални. Лево, напред, напред, десно, назад, лево, назад, десно. Окей? Тоа се 8 дирекции. Сега да започнеме, например, сега тука ќе мора да вложите малце повеќе време. Например, ја би ви рекол, би ви советил, лев став во сите 8 дирекции по 30 минути. Десен став во сите 8 дирекции по 30 минути. Борбен став десен во сите 8 дирекции по 30 минути. Исто така за левиот борбен став. Окей? Многу е битно. Кога оваа основа ќе имате, понатаму нема да имате проблеми во движење, во изведување на удар, во изведување на техника. Така да, многу е битно како ќе научите на почеток. Бидејќи некои работи кои ќе ви навлезат во вашата битка, кои ќе се навикнете, многу е тешко да ги извадите од поста. Затоа промената на навики е тешка. Окей? Нека не само што треба да научите нова навика, туку треба и да ја закопате буквално старата навика. Така да, како изгледа тоа? Ќе ви демонстрирам прво со лев. Страничен став. Лево, пап, пап. Десно, пап, пап. Напред, пап, пап. Назад, пап, пап. Директно, дијагонално лево горе. Пап, пап. Десно, пап, пап. Назад исто, цап, цап. И десно. Окей? Сега тука мацав лево во борба. Ја да пазите. Окей? Што е идејата? Ако сакам да одам на лево, ногата што ме најблиско до таа дирекција, таа движи прва. Значи лева, сега сум тука небалансиран малце и ова мора одма да следи. Десно. Окей? Сегогаш движиме иста дистанца со двете нозе, за да бидеме балансирани и да не губиме баланс, структура, постура. Окей? Значи иста дистанца. Пап, пап. И секогаш треба да ви бидат исто растојание нозите. Затоа движиме иста дистанца со двете стапала. Окей? Ако движам, например, со оваа нога кратко, со оваа долга, видите како ќе изгледа. Кратко, долго. Окей? Морам да се исправам дека сум на мало растојание. И тука веќе губам структура, губам моментум, губам флоу на работата. Ако оваа нога движи премногу, во таа лева насока, оваа движи кратко. Окей? Не е иста дистанца каде што сум започнал. Тоа прави проблем. Проблем кога движите, проблем кога го дирате, проблем кога браните, кога правите техника или се браните. Така да, мора да се научите овие полека. Тоа е тоа. Лев, борба. Одам напред, значи прво предната ми мрда, па задната. Одам назад, иста дистанца, идам лево, тап, тап, десно, тап, тап, дијагонално, пап, пап, дијагонално назад, дијагонално натаму. Сега, движам напред и десно. Отприлика иста дистанца се двете нозе, но бидејќи движам на десната страна, мора десната нога да движи прво, дијагонално. Пап, пап. Окей? Пап, пап. Ова малце изгледа конфузно, но не е. Зошто? Десната нога, кога движи напред, веќе сум настраничен. Така? Сака ќе движи ва, се враќам во борба. Во истиот став, кон иста дирекција. Така да, гледате како ви е наједноставно, што прави навеќе смисла за неговите баланс и структура. И сегаш прсти пета со двете нозе. Иста дистанца, морам да го кажам тоа неколку пати, секогаш иста дистанца со двете нозе. Така да, тоа е тоа. Ако сакате да прогресирате, например, идам лево, менјам став, идам десно. Менјам став, лево. Менјам борбен став, напред, назад, дијагонално. Окей? Пап, пап. Можете и вака, можете и вака, пам, или и вака. Се си има своја апликација, така да сите тие работи, значи имат слабости, имат предности. Например, ова е побавно движење од некои други типови на движења, имат отприлика 3 други вида на движење. Ова е најбавно, но и најбалансирано.
каде што нема да изгубите структура, што е најбитно. Да не панете на земја во реална ситуација, на улица, да не се повредите, дека обично кога ќе панете на земја, ако се борите со некој со повеќе луѓе, е голем проблем. Например, затоа борењето BJJ има проблем на улица. Да, ефикасно е 1 на 1, но е проблем ако се тепате 1 против тројца. Така да. Тоа е тоа за сега. Следна лекција ќе научиме за момент да видам само. Океј. Значи, осмата лекција ќе биде удар во движење. Така да се гледаме.